Истрагата во моментов продолжува со тоа што во моментов јавните обвинители, дел од јавните обвинители се во Кочани, а дел јавните обвинители се во Скопје. Во исклучително сложена постапка се работи, го кажавме тоа и минатиот пат. Во моментов се сослушуваат сведоци, се сослушуваат оштетени и други лица кои се знаат нешто за настанот. Во меѓувреме исто така се координира со вештите лица во однос на она што треба да се вештачи. Нема никаква селективност, до сега нема да има ни натаму. Јас го кажав еднаш за еден медиум, значи се до завршување на истрагата можно и евентуално проширување. Меѓутоа тоа зависи од доказите и зависи од она што јавните обвинители ќе го обезбедат. А дали се истражува, на пример, наредбата што била дадена од страна на БJБ да се прави рација во дискотеката и дали во тој контекст се истражуваат и тогашните началници на ОВР Кочани и СВР Кочани кои се саморазрешени? Значи, истрагата е во исклучително важна фаза сега и не можеме да споделуваме некои подетални информации во однос на евентуални дејствија кои што се преземаат.